Пратениците од претходниот состав во парламентот за нецел мандат од крајот на 2016 до средината на 2020 година земале безмалку 1,5 милиони евра само на име патни трошоци. Најпрофитабилен, кога се во прашање парите од патувањата на сметка на собранието, од местото на живеење до Скопје бил пратеникот Алија Камберовски, коалициски партнер на СДСМ, со сума од 47.451 евро, а веднаш по него е Бети Рабичевска Наумовска со 45.918 евра. Солидни износи по основ на патни трошоци од Кочани до Скопје и обратно во изминатите 3,5 години инкасирале и двајцата пратеници Сашко Костов од СДСМ со 28.520 евра и Иван Иванов со 26.756 евра, со тоа што вториот зад себе има уште еден мандат претходно. Кога кон овие износи ќе се додадат и платите и апанажите, се добива сума која за обичниот човек претставува мало богатство, па оттука станува јасно зошто пратеничката функција кај нас е привлечна. Но тоа што паѓа во очи е речиси неверојатната разлика кај патните трошоци на поедини пратеници при иста оддалеченост од главниот град. Гледајќи ги овие износи и имајќи ги во предвид оние на екс-пратеничката од Струмица, Силвана Бонева и популарната Мира Дизел, лидерот на Левица Апасиев јавно коментира дека доколку тој се прашува, на пратениците ќе им се исплаќаат патни трошоци само во висина на автобуска карта.